Во текот на ноќта во западните северните делови ќе има врнежи кои во пониските места најпрвен ќе бидат од дошта, потоа ќе преминуваат во снег. И утре под влијание на влажен и студен бран ќе има врнежи кои ќе бидат претежно од снег. Врнежите на места ќе бидат поубилни, особено во западните делови. На планините ќе се формира значителна снежна покривка на 30 сантиметри, а во пониските места од 3 до 10 сантиметри. Локални врнежи од снег ќе има и во недела предпладне. Од понеделник времето ќе биде стабилно, со појава на магла по котлините и со ниски утренски температури кои на секаде ќе бидат негативни и на места ќе се спуштаат и под минус 15 степени.